Скопје нема отворен простор каде што можеш open air концерт да направиш, кој можеш да го монетизираш. Све се тоа импровизации, ние организаторите, Тоа е мал простор. Организаторите на настани сме во последниве години од рушењето на саемот и пропаѓањето на универзална сала, сме најголемите магионичари во земјава. Затоа што изнаоѓаме начини како да функционираме. Јована, верувај, сега зборувам во името на сите колеги што организираат, добро е воопшто што има нешто во Македонија. А има, се организираат настани? Нон-стоп, преубави настани, но имаме несоодветни сали. Не се согласувам, јас како организатор, да правам рок-н-рол концерт во објект како што е Филхармонија. Просто тој амбиент не ми е за рок-н-рол. Просто е невозможно да го направиш во тој амбиент. Таа си е правена совршена сала за филхармониски оркестар, преубав е објектот, меѓутоа на Скопје, јас стварно се чудам како ќе бидеме европски град на културата, а немаме ништо.